Па видете, законот помина на влада, усогласен е помеѓу политичките партии кои што ја сочинуваат коалицијата, усогласен е и со меѓународните партнери во однос на основните постулати што треба да ги има обвинителството во целина, меѓутоа и специјалното во рамки на јавното обвинителство. Како што знаете, вчера имаше втора рунда на разговори со опозицијата, бидејќи сметавме од почеток дека треба да се обидеме до крај да ги исцрпиме сите можности за вклучување на сите, бидејќи овој период е многу важен да покажеме државна политика по однос на членството во Европската Унија, а не само, бидејќи започнувањето на преговори не е само успех на владата, успех на државата. Европската Унија не гледа нас како партии на власт и како партии на опозиција, туку не гледаат како Република Северна Македонија, дали ги реализираме очекуваните реформи или не ги реализираме, и затоа сметавме дека е важно да се исцрпи последната можно за постигнување на консензус за вакви важни законски решенија. Очигледно дека вчера таа втора рунда не успеа да даде резултати. Јас сметам дека треба да се продолжи паралелно да се работи во две траектории, и во продолжување на обид за постигнување на консензус, меѓутоа и во комуникација со пратениците за евентуално да се обезбеди мнозинство во собранието.